И денес во градскиот парк во Кочани се собира потписи за подршка на иницијативата за законски измени кои треба да овозможат квалитетен живот на лицата со посебни потреби. Од утрово кочанчани ја покажаа хуманоста на дело. Голем е бројот на граѓани кои ја подржаа ваквата иницијатива и го дадоа својот потпис за подобро утре на лицата со инвалидитет. До сега, па има доста како за сајат време, негде имам околу 60-70 подписа. Па да се надеваме дека граѓаните на град Кочани, пошто Кочани мислам дека е многу хуман град, така да мислам дека и овај пат граѓаните ќе ја покажат својата хуманост и ќе ни ја дадат поддршката да можеме да си ги освоиме и нашите правила. Иако до сега на ниво на Македонија се соберени подписите, сепак ќе продолжиме со собирање на подписи, останува нивно да не ги усвојат нашите правила. Благодарност на сите што ќе дојдат да се подпишат. Штандовите ќе бидат од 11 до 16 часот. Од иницијативата апелираат сите граѓани кои сакаат да дадат подршка со која ќе се овозможи квалитетен живот на инвалидизираните лица да излезат следните два дена и да го дадат својот подпис. И со системско решавање на проблемите на сите категории на лица со посебни потреби се надеваат дека ќе има само со заеднички настапи со обединување на сите актуелни 30 на граѓански здруженија за овие лица во единствена граѓанска иницијатива 5 до 12. Законите кои треба да обезбедат квалитетен живот на лицата со посебни потреби се однесуваат на околу 70.000 државјани на Македонија.